дали постои одредено фокусирање, правење на одредена форма која што полиска ќе биде фокусирана на институција. Добро, оваа дебата е трета во низата дебати, циклусот дебати за квалитетот во образованието во Република Македонија. Двете дебати ги одработивме во Охрид и Делчево, ова е третата во Куманово. Насловот на секоја од дебатите има различна тема, али се работи за подобрување на квалитетот на образованието во и во глобала. Денешната тема е квалитетот на денешното образование со како од тема во Куманово малце провокативно додена квалитетот што се слуша не се гледа, дали? Дебатираме просветни работници, ученици, родители и заинтересирани граѓани за подобрување на квалитетот на образованието во Република Македонија. Циклусот на дебати, пет дебати кои ги организира Центарот за меѓуетничка толеранција и Вегалци и групата просветни работници е завршен дел од едно подолго истражување. Значи Центарот работи на истражување за подобрување на образованието од јули минатата година. Со овие дебати го заокружуваме циклусот на истражувањето и некаде кон крајот на март ќе излеземе со конечните резултати, кои конечни резултати ќе ги преточиме, сублимираме во еден документ, кој документ ќе значи и инкорпорирање на сите заклучоци и овој добри предлози во ините закони за основно и средно образование. Владо Димовски, генерален секретар на Центар за меѓуетничка толеранција и Вегалци.